Јас сум Трајчо Стојановски, млад едукатор, и сум дел од проектот Градење на здрави животни навики кај младите луѓе. Проектот се спроведува во повеќе општини низ Република Македонија, вклучувајќи и општина Кавадарци. Ова е првиот циклус од програмата ЕМ, кој има за цел да развие меѓусебна почит и разбирање кај младите преку нивно активно учество. Целта е да се превенира врсничкото и родовото насилство кај младите. Воедно, целта на оваа иницијатива е да им овозможи на младите да го достигнат својот целосен потенцијал во општеството. Во општина Кавадарци одржавме 15 работилници со учесници од прва и втора година. Учесниците доаѓаа од Средното општинско училиште Ѓорче Петров, Средно општинско училиште Киро Спанџов Брков, Гимназија Добре Даскалов. Сите овие работилници ги одржавме во прекрасна атмосфера и прекрасна соработка со учесниците и со средните училишта.